Динеска ве водиме на една чајанка со една од моите драги гости и соговорници кои што од време на време знаеме да ги имаме во нашето утринско шоу. Сонја Станковиќ ни е во студиото, конкретно денеска во делот со кујната. Овој пат малку поинаква верзија на рецептот или оброкот на денот, меѓутоа се она што подразбира гастрономија, исхрана или секојдневно конзумирање може да се вклопи токму во овој сегмент од емисијата. Чинам дека есен, зима, а дури има и луѓе кои што постојано во текот на годината конзумираат чај. Може би овој период е попогоден нели за конзумација, но секако денес ќе се обидеме по некои 15-ти на минути со мојата гостинка Сонја да ја доловиме и подраскажеме приказната овој пат за традиционалниот начин на подготовка, меѓутоа и конзумирање на чај. Сонја, добре ни дојде овој пат во кујната. Добро утро и добро ве најдов. Јас секогаш се фасцинирам и восхитувам на се она што ти ни го носиш, а доаѓа од твојата лична кујна, може би така ќе наречам. Не знам, понекогаш е навистина вистинско задоволство да пиете чај, некој да ви сервира од ваков чајник, да, па да биде тоа воште поубава шолја и така натака. Значи, тоа се вистински ритуали, кои што колку ние како нација ги почитуваме или дали се дел од нашата традиција. Затоа што, не знам кога ќе се спомене чај, мене вака прва асоциација ми се може би британците, нели кралицата Елисабета така имаше таков еден ритуал, да, за конзумирање на чај. Турците нели конзумираат чај, ама чинам дека потеклото вистинско е кај кинезите. Кај кинезите. Од таму потекнува чајот, зборам чај во вистинска смисла на зборот. Значи тоа е зелениот чај, белиот чај, пат пота црниот чај, значи кој што се добива од една иста грмушка, тоа е камелија синензис или позната како чајно дрво. Кај нас малку поинаку, како што напомена, се смета чајот. Значи, се сметат сите оние билки кои што тука на поднебието се наоѓаат. Да. На нека милица, да не ги рида, мајчина душичка. Многу ги има. Да. И луѓето најчесто го доживуваат дека е тоа чај. Тоа се е инфузија од различни билки кои што традиционално тука се употребуваат и користа, значи се лечебни и народот масовно ги пие. Меѓутоа чајот е нешто малку поинаку од тоа. Чајот е ритуал, бара посебна навика, бара време на подготвување. Кога ќе дојдат кај нас муштериите, најчесто ќе прашат се што ми е потребно да направиме мугав чај. Да, наведам едноставно нели да се направи чај, ама малкумина може би го знаат вистинскиот начин. Вистинскиот начин што е многу важен за да чајот кој што ќе го конзумирате биде да има вистински вкус. Значи, тоа што ќе се напиете да биде навистина добро. И прво што прашувате како да го подготват чајот, јас најчесто им кажам дека треба се одвојат време. Значи, што му е потребно на чајот? Време. Како се во кујна што правите, нели, ви треба време да го подготвите, така и чајот изискува време, особено белиот и зелениот, тие се малце позахтевни, у смисол да водата прво треба да ја зовриете, па потоа малку да ја оладите. Што денеска ќе го направиме, бидејќи јас подготвив се за денеска. Дали во интерес на времето треба сега веднаш да започнеме? Или? Може би, да, да ставиме водата да загрее. Значи, често прашуваат дали овај е потребно да водата биде доведена, бидејќи пропозициите се 70 до 80 Целзиусови степени да биде температурата на водата за подготовка на белиот и зелениот чај. И тогаш прашањето е сега дали да ја зовријам или да не ја зовријам. Значи, најубаво е да се ја зовриете и да ја ставите во некој сад во кој што таа малку ќе се пролади. Подолади. Подолади, да. И тоа сега ќе го направиме. Значи, ова е веќе зовриена вода. Да, ние тоа го направивме за време на рекламите, за да бидеме подготвени. Само да откриеме, Сонја, кој чај е денес на нашето мени? Денеска на мени е комбинација на зелен и бел чај. Тоа е од групата така наречени премиум чајеви, малце повисоко квалитетни. Комбинирана е со јасмин, со цветови од римска камелица, со цветови од роза. И сега го отворам да може да го видите и има листови од нане. Вака е многу декоративен, многу убаво мириса, тоа гледачите нема да може да го осетат. Ке може така дојдат кај тебе. Да. Сонја, колку години се занимаваш со
ке кажам чај. Да, сумува денос конкретно 14 години. И навистина имаме големо искуство. И многу ми е драго што купувачите се повеќе и повеќе... Има се поголем интерес. Да, и поголем интерес се повеќе го осознаваат чајот. И сакаат да вкусат нови работи, нови видови, нови вкусови. Некои се просто насочени кон оние класични вкусови, значи чисто зелен чај во сите негови варијанти, бидејќи се ако збориме за зелениот чај, народот наш најчесто мисли дека тоа е еден зелен чај. Да. Значи не, зависни од поднебието, зависи начинот како се бере чајот, каде се одгледува, на која надморска височина, колку сонце го грее листот или не го грее. Значи има море. Цела една филозофија. Цела филозофија, буквално. Ајде ние да ставиме, значи, па потоа ќе си почекаме и ќе си му абитиме. Кога вака водата малку ќе изгуби својата врелина, тоа е во суштина времето кога ќе треба да се преле одмерената количина на чај. Тоа е, јас викам, најчесто 5 минути да се остави на страна, 4 до 5 минути, на некој ако му се брза, може побрзо од фошолја во шолја, значи таа врелина да излезе. Зашто? Затоа што чајот, зелениот и белиот, се многу осетливи. Значи, самите ливчиња во својата обработка не претрпеле ферментација. Значи, они се нежни, особено белиот чај. Он е само набран и исушен. Толку, никаква друга преработка не е. Сакаш да кажеш, многу висока температура би можел да влие? Да влие на квалитетот на крајниот напиток. На крајниот резултат. И, да, и тоа сме го пробале. Начини на подготовка има многу, може подоцна за тоа да збориме. Сега ќе го подготвиме во овие сетчиња. Што да тргнеме, што да оставиме? Во овој сет денеска би го подготвиле, тоа тие се наречени T4-1 сетови. Кај нас муштерите го викаат себични женичиња. Само за еден човек. Ја ставаме цедилката во него и одмеруваме точно количина што е потребна за овој чајник, бидејќи он е деклариран како 400 мл, оди едно лажиче на 200 мл. Значи, отприлика ќе ставиме две лажичиња, тоа го одмеруваме. Дали дел од луѓето кои што ете доаѓаат кај вас и се заинтересирани за купување, ако сакаат по јако дејство, ставаат и повеќе, а тоа од друга страна може би не е добро? Дали имаме култура, иве во таа насока некој оди прашањето, дали знаеме како да си го подготвиме вистински или сепак ите не достига мала едукација? Ние ги учиме секогаш, значи кој да излезе од нашиот дуќан, секогаш му кажуваме. Една лажичка на шолја чај, времето... Не претерувајте. Да, не претерувајте, затоа што некогаш, знаете, има различни чаеви. Има белиот чај е многу отворен со широки лисја. Сега ќе прелиеме и да поклопиме, па ќе довршам. Па ќе си муабитиме, а чајчето ќе ни се прави. Чајот е баш за муабит. Да. Имаме и мини песочен часовник. Го покриваме. Чаен часовник. Да, и го вртиме песочниот часовник. Значи, многу е битно времето кое што е потребно да одстои за зелениот и за белиот, поготово и за црниот чај нормално. Значи, луѓето секогаш прашуваат како тоа да го подготват, им ја кажуваме рецептата, ама дома кога ќе дојдат, сепак им е тоа недумица. Навикнете се многу на филтер врекички, каде што таа количина е таму одмерена. Најубаво е чајот да го видите. Најубаво е чајот, затоа викам, потребно му е време. Да го видите, да видите какви се листовите, да одмерите количината, значи една рамна лажичка на шолја. Ако се работи за бел чај, белиот е по-волуминозен, по-големи му се листовите, затоа што не е обработен. И тогаш е потребно малку повеќе да ставите. Да. Има и други зелени и црни чаеви, каде што самиот лист е наролан, како топчиња. И вака кога ќе го видите, мислите, малку сте ставиле, кога ќе ставите вода, тој се отвара внатре и тогаш може да се случи она што го прашавте дали ќе направите поинтензивен чај. Едноставно нема да биде вкус. Значи, ако не го издозирате онолку колку што треба, нема да биде вкуса. Некогаш луѓето сакаат појаки, па ги оставаат малку подолго. Значи, а тоа дали е препорачува, дали е здраво на крајот од денот?
нема да е вкусно. Значи, од самиот чај ќе се екстрахира кофеинот првично, значи по првите 3 минути излегува кофеинот и потоа и останатите состојки. Меѓутоа, едноставно нема, прегоршлив станува чајот и најчесто кога сме правеле промоции ќе го вкусат кај нас. Дома го правам, ама не таков. А тоа најчесто е ради времето. И тоа време многу брзо минува. Значи тие 3 минути мислите кој знае колку се и ќе речете ај сега ќе го оставам, па ќе одам да завршам нешто друго. Не, значи треба да му бидете тука над него или ставите си часовниче. Или ставете си песочно часовниче и тоа е времето кое што е практично потребно, тоа е оптималното време. Значи да го заборавите минутка некоја не е, не е толку страшно, колку да отстои многу повеќе од што треба. Да, да. И ве поминаа нашите 3 минутки, да, така? Сега. Скоро. Да видите. Чајот значи, ни е готов. Чајот е готов. И сега од чајникот присипуваме во шолјата. Суња, кои од овие типови на чајови кои што ти ги спомена, најмногу има интерес кај нашите граѓани? Затоа што ви пред малку споменавме за зелениот чај, тој е толку познат кај нас. Да. Меѓутоа, мислам дека мислењето на луѓето е едно, а вистинската приказна за него е сосема друга. Мислам дека пандемијата колку донесе лоши работи, толку донесе и добри. Со свестија малку луѓето дека треба да внимаваат на себе, имаат повеќе време седеа дома и чита многу повеќе за чајот и можам да кажам дека стварно го свестија тоа кај себе, што значи пиење на зелен чај, на бел чај, кој што е пребогат со антиоксиданци и кој што прави одличен детокс ефект. Значи, подготовката на чајот е готова и ова треба да го тргнеме на страна, бидејќи количината што е станата внатре во чајникот не треба да екстрахира повеќе од ова. Значи, тоа е сосема доволно, како што споменавме, 3 до 4 минути да не се претирува за да се добие вистинскиот вкус, оној препорачаниот кој што треба да биде за конзумација. И многу е важно, значи по бојата на напитокот, ќе видите дали сте направиле добар чај или не. Е како да знаеме која боја е добра? Светла, значи светло-зелена боја може, ако може камерата да фати, светло-зелена боја. Ако го поткренам ова може и да се истори, ама ајде ќе се потрудиме вака. Тоа е вистинската боја. Сите чаеви кои што ги правиме значи, ваков... Кога збориме за бел, тоа има уште по-светла нијанса од ова жолтеникава. Ке навалам, ама ке се напие камерата. Да. Значи, кога збориме за зелен чај, ова е мешавина на бел и зелен, затоа има по-светла нијанса. Кога збориме за зелен чај, има нешто малку потемна нијанса. Кога зборуваме за улонг, како посебна група на чај помеѓу зелениот и црниот, тоа има накај кафена и црниот чај веќе е кафена боја. Ама тоа е светло кафена. Верувам дека и овие совети ги давате на луѓето, на сите кои што сакаат малку повеќе да навлезат во целата ова. Ова е буквално една филозофија на живење. И сега, знаеш како, ние денес зборуваме за традиционална подготовка и конзумирање на чајот. Некако во Македонија има нели мислење дека чај оди во комбинација со мед, со лимон и така натака. Да. Ја искрено ова не би го комбинирала со ништо. Меѓутоа јас да и по природа не, кога да пијам чај некако не ја сакам, ја сакам го сакам вистинскиот вкус и мирис на чајот. Така, така. Е сега што е правилно? Па најправилно е баш така. Без ништо. Без ништо. Да се напие и да се почувствува вистинскиот вкус. Значи ние не кажуваме некој што сака засладувачи, сака дополнително, не знам, лимун да исцеди, може, ама не е погрешно. Не е погрешно, меѓутоа вистинскиот вкус на чајот може само вака да се почувствува, особено што ова се различни мешавини кои што ги создава фирма која е стара веќе 200 години. Скоро 200 години се бави со темата чај и со различни мешавини на чај. Така да, едноставно, кога вие ќе го пробате во својата оригинална форма, сваќате дека ништо не ви е потребно. Тогаш, веројатно, не би ни посакале во иднина да ставаат нешто друго. Нешто дополнително. Значи, може во чајот, особено во црниот чај, може малку да се додава млеко. Тоа е една англиска традиција на пиење, кај Earl Grey-от, кај Дарджелингот, например.
кај некои што имаат сладуњави вкусови, таму може да се додава, ама тоа е буквално едно мало лажиче млек. Минимална доза. Да, минимално колку да ја смени бојата. И тоа исто како совет го кажуваме. Инаку околу подготовката сакав да кажам дека постојат најразновидни начини. Ова често ги збунува нашите купувачи. Бидејќи кога ќе го донесе дома чајот, не е баш сигурен дали комплетно ќе знае да го подготви. Да речеме, постојат овие што ги викаме цедилки штипки, каде што? Да. Истовремено тоа е и дозерка. Едната половина од топчето се наполнува со чај. И доволно за една чаша, една шолја чај. Значи се става во шолја и се прелива со вода. Ако е, или повторно ќе речам, бел зелен чај, тогаш треба да е водата провриена, малку оладена, 70-80 степени. Ако е црн чај, тогаш трпи и 100 степени. Значи, тоа е ферментиран, обработен и тој трпи и 100 степени. Меѓутоа, минутажата повторно е 5 минути. 3-5 минути, не повеќе од тоа. А ако пак се прави во овој тип на цедилки, тој странично се отвара, исто топчето и дозерка, се става едно лажиче, се затвара и се става во шолјата, во која што ќе се подготви, се прелева. И аксесуар има најразновиден. Само треба да се навлезе во целата филозофија, да се види колку е уживање и потоа веројатно ќе се навлечат. Апсолутно. Постојат шолји во кои што се специјално дизајнирани, значи ова ви е комплетен сет од цедилка со шолја и каде што капаче на кој што после подготовката може да си ја ставите цедилката или овие метални чајници кои што се источњачки и се навистина најоригинални. И тука има цедилка. И тука има цедилка и внатре има елирано, обложено и во овој тип на чајници најубав вкус се постигнува. Да. Значи следен пат Сонја во тој да ми подготвиш секако. Само за крај, суглед на сезонава есен-зима, кој чај би го препорачал сега во овој период? Повторно ќе ги наведам зелените чаји, затоа што прават детокс на организмот, го подигаат имунитетот. Би спомнала и ројбос за цела она категорија на луѓе кои што не може да го користат зелениот чај бидејќи се одржи малку кофеин, значи деца, повозрасна популација, ројбосот е прав избор исто богат со антиоксиданти. Сонја, јас ти благодарам за ова прекрасно дружење. Ние веќе договоривме нашата следна средба затоа што во полето на оваа филозофија има многу работи кои што треба да се кажат. Абсолютно. И многу новитети кои што се вистински хит, ми спомена особено меѓу младите, тоа ќе ви го чуваме за следен пат. Јас ќе се надам дека е доволно ладено за да го пробам ова што прекрасно мириса. А што рековме дека пијам? Бел и зелен чај во комбинација со јасмин мелцевика. Да. На здравје, се надам дека ве потикнавме и вие денеска да си направите или подготвите чај.